Кога зборуваме за загадувањето, најчесто ги обвинуваме автомобилите, луѓето, самите граѓани. Да, сето тоа загадува, но не Скопје да биде еден од најзагадените градови во Европа. Со ова видео ќе се обидеме да најдеме решение за проблемот без никакви изговори. Решението е едноставно. Кој навистина го загадува воздухот што го дишеме. Утро во Скопје градот се буди секој ден со истата пригазна гужва, сообраќај, издувни гасови. Да, сообраќајот загадува, тоа не можеме да го негираме. Но сообраќајот е тука секој утро. И во јануари, и март, и во мај. А воздухот не е секогаш подеднакво загаден. Ако сообраќајот беше главниот проблем, брогите ќе беа предвидливи, а тие не се. Тоа значи дека проблемот не е само во она што го гледаме секојдневно. Пладне во Скопје, има сонце, небото е чисто, нема видлива магла, но дали воздухот е чист? Ајде да провериме колку е загаден воздухот. На прв поглед, воздухот изгледа безбеден, но загадувањето не секогаш се гледа. И токму тоа е проблемот. Кога нема видливи извори, а бројките растат, значи дека загадувањето не доаѓа од секојдневните мали извори, доаѓа од нешто што не е постојано присутно, но има силно влијание. Кога зборуваме за индустријата, често се зборува внимателно, премногу внимателно. Проблемот не е индустријата сама по себе. Проблемот е кога нема контрола, јасни податоци, постојан надзор и последици. Тогаш загадувањето не е случајно, тоа е системско. Еден индустријски извор може да загадува повеќе од колку 1000 автомобили заедно. Лесно е да се обвини она што се гледа, граѓаните. Но кога сите очи се свртени кон нив, вистинскиот проблем останува недобар, а без да се добри, не може да се реши. Загадувањето не е неминовност. Тоа е резултат на одлуки кои што не секогаш се правилни. Додека не ги согледаме вистинските извори, загадувањето ќе остане наш секојдневен проблем. Ако проблемот е системски, тогаш и решението мора да биде системско. Првиот чекор е реална, постојана и независна контрола. Не мерење од време на време, не извештаи што никој не ги чита, туку континуиран надзор врз најголемите загадувачи. Податоците мора да бидат јавни. Кој загадува, колку и кога. Кога знаеме, манипулацијата станува тешка. Без последици, законот е само на хартија. Казните не се одмазда, тие се знак дека здравието е поважно од профитот. Улогата на сите нас како граѓани е да бараме одговорност, јавно, гласно и постојано. Загадувањето не се решава само по себе, се решава со одлуки, а потоа со спроведување на тие одлуки. Додека тоа не се случи, воздухот ќе остане туѓа одговорност, а наше секојдневие.